На 20 граѓански здруженија со апел да не се потпишува новиот закон за урбанистичко планирање. Тие го повторија своето барање до председателката Силјановска Давкова да не го потпишува указот за прогласување на овој закон и да го врати законот на повторно разгледување во собранието со задолжителна јавна расправа. Јавност и граѓаните треба да бидат вклучени во процесите на донесување одлуки кои се однесуваат на заштитата на животната средина за да не се создаде дополнителен хаос. Ние не бараме да бидеме постојано критизери на процесите, туку ко-креатори. И тоа е главната поента на демократското општество. Вели Чоловиќ, Лешовска. Алармирана во однос на овој закон конкретно затоа што со неговото донесување во скратена постапка на вистина правиме повреда и на нашите национални закони, но и на меѓународното право. Архуската конвенција која Македонија има ратификувано со деценија и веќе гарантира дека граѓаните имаат право да учествуваат во донесувањето на одлуки кога станува збор за животната средина. Градовите во кои живееме денес во земјава се помалку може да се пофалат со квалитет на живот. И тие се последица на серија вакви одлуки и урбанистички планови, носени во слични вакви постапки. Велат од шанса за центар. Самите измени во последниот случај се донесени на тотално нетранспарентен начин, вели Димевски. Значи, резултатот од ваквото постапување го знаеме. Ние очекувавме нешто повеќе и подобро, особено на почетокот на мандатот на една власт, дека ќе прикаже на поинаков манир на владење и управување, бидејќи ако ги повторуваме пак истите грешки од минатото, не може да очекуваме резултати поразлични од ова што сега го живееме. Ние ги кажавме нашите забелешки, велат од О2 иницијативата, но не бевме послушани. Министерот е се уште убеден дека менува на добро. Не можеш, повторно ќе повторам, не можеш да менуваш на добро враќање на владење на стари закони, односно една брза измена во која што ние сега гасиме пожар. Не, пожар не се гаси со палење на нови. Палиме нови работи, затоа што вие имате 600 дупови вели заглавени. Имате проблем кога вие 4 или 5 години не сте ги донеле тие дупови. И решението не е сега, најдовме начин брзо да ги донесеме. Се надеваме како се врати назад Собраницка постапка, да има начин да се вклучиме и ние, и урбанистите, и планерите, експертите, да направиме еден добар план, кој што наместо направи полошо, ќе направи подобро за сите, посебно за младите. Ваквите реакции следат по донесување на Законот за урбанистичко планирање без дебата со 64 гласа за и 11 против. Во телевизиско интервју, министерот за транспорт Иварски Николовски рече дека со новиот закон за урбанистичко планирање ќе се стави ред во урбанистичкиот хаос. Воедно тој предложи да се донесат специјални закони за општините Карпош и Центар за да се стави мораториум за градење и да се спречи урбаниот хаос во овие две општини.